Драги стрелци, ви благодарам денеска што сите земавте учество на овој настан. Благодарам и на нашите гости, верни од Србија, Словенија, Бугарија и Косово, и на нашите спонзори кои дадоа вредни награди. Иако времето беше дождливо, сепак сите си одработивме задачата, и стрелците, и организаторите, и редарите, и судиите, како и медиумите за денешното покривање. Благодарност на Ловечко око. Честитам за добрите резултати во дисциплината Таргет и Опен, каде што се испукаа од можни 200, 200, значи 20 центри. И се надевам дека такви резултати ќе пукате и на меѓународните натпревари каде што учествувате во иднина. Денешниот натпревар е увертира и загревање за утрешниот и ве очекувам и на утрешниот официјално отварање во 9:30 часот. Па сега да ги доделиме наградите и медалите и дипломите во денешните три дисциплини кои завршија. Ќе започнеме со малокалибарска снајперска пушка на 100 метри, трето место со 185 кругови, Стефан Ристовски. Награда од винчини и камуфлаж. Ајде, почекај тука. Второ место со 186 кругови, Тихомир Трифонов од Бугарија. Награда од винчини и камуфлаж. И прво место, 187 кругови, стрелецот од Словенија Јури Циглер. Браво. Награда од винчини и камуфлаж. Може, ако сакаме, застани у средина. Пријателју, не е лошо да дојдеш назад овој фоторепортерот наш. Е така. На здравје. Браво. Браво. Јури Циглер, честитам. Добро личи на. Продолжуваме со Open Rifle на 300 метри со 196 кругови од Словенија Боро Личина. Браво! Браво! Само проблеми е. Награда има од камуфлаж и винчини. Настави, повели. Второ место со 197 кругови, Open Rifle 300 метри, Ангелко Петровски. Имаш награда од винчини и камуфлаж. И прво место во Open Rifle 300 метри, од можни 200, 200 кругови погодени, Драган Прокоповски. Браво, браво! Награда оптика од Таргет, ако можеш наредна година 205 од 200 да погодиш. Па баш си то требало. Еве оптиката, веќе. Браво. Требаше во Осек да ја освоиш, не тука. Така, на здравје. Браво. Браво, браво, дечки, браво. Мораше опет нову пушку да купиш. Екипно, во екипен пласман Open Rifle 300 метри со 571 круг на трето место е екипата на Long Range 2. Ајде! Горан Дановски, Никола Петковски и Игор Додевски. Ова ќе ископирам. Задоволство ми е да ви закачам. Ќе му ја даеме, дај. На деците, на деците. Браво. Свака част, свака. Здравје. Добри сте, добри сте. Второ место во Open Rifle 300 метри со 583 кругови. Екипата ЕУ, Георги Топалов, Јури Циглер, Боро Личина и Тихомир. Браво, браво. Бугарско-словенска екипа. Ајде. Ајде, уште еден. Ти. Четири, четири. Па, нормално, како ми то. Како бе? Погледај, само да доглуш да. Да. Како бе, паднати дупка, не? Одлично, одлично. Најголемите дали. Цело време да буде исто. Ќе биде занимливо. Open Rifle 300 метри, продолжуваме. Честито. Прво место, резултат е Long Range 1, Ангелко Петровски, Драган Јовановски и Никола Ристовски. Само да напишеме. Кај Никола? Добри смо ти за екипа. Па ти си добар, а ја нисам баш нешто нарочито добар. Добро, виждаш. Само домашни. Живот е пред тебе. Да, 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 да. Добро рекол. Ти имаш време. Добро си почел, добро си почел. Ќе те видиме и тебе сега. Здравје. Свака част, свака част. Target Rifle 300 метри, 195 кругови, трето место, Драган Прокоповски. Браво, дечко. Татко, браво, свака част. Можеше многу подобро, али? Све можеше. Можеше и полошо. Ова беше втора партија или трета? Погледам, да, да, зрак. Не, полека разработуваме. 196 кругови, второ место, Игор Додевски. Ајде, ајде, браво! Ашов, ќе имаш убаво квалитетно од камуфлаж тука со лазер да копате. Косилица му треба. Косилица повише ќе. Но батерии се решили на кабел. На кабел нека. И прво место со 200 кругови од 200, како што кажав и на почетокот, Ангелко Петровски. Да знаат. Сега нема голуб у влада да се сврти. Сега ќе имате за тренинг. Пушка воздушна од Арсенал. Па ќе го Браво, Гиле. Ова му требаше. Ајде, млад е, животот е пред него. Ова е реприза. Браво, дечки. Сега Маја кој ќе му го земе, да. Знаеш кога иде највеќе? Пред ремонт. Значи некој да ти купи. Во екипен пласман, во екипен пласман, 300 метри, екипата од Србија, нашите редовни гости, Радомир Живановиќ, Живановиќ, Миона и Стефан Ракич. 266 кругови. Браво, дечки! Браво, брато! Уште свикаме. Нема, ова ти го земаше здравје. Не. Ни го пушташе, не, ни го. Само у Златибор. Ајде, да ги фатам овие, ни девојката, ниту пак плакатата македонска спортска. Да, да, да. Неки пут су tražili четири, ајде. Браво, дечки. Таргет Рајфл 300 метри екипно, второ место со 583 кругови, Горан Дамчевски, Никола Петковски, Игор Додевски. Само дружи се со нас. Треба. Како? Затоа е добро. Се потпише. XXL. Куц, имам такво торбо. Ајде назад, ако сакате. Прво место со 589, друго е во Target Rifle. Ангелко, Драган, Прокоповски Драјан, Јовановски. Ајде, дечки! Чекај малку, чекај. Не, нема, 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 нема. Стварно ми се. Одлична е позадина. Позади нас е Јован. Која е друга екипа? Ви благодарам уште еднаш и очекувам утре во другите дисциплини да се покажеме и да се дружиме и да биде сѐ најдобар ден. Значи, гледа сега, како ми дај оптика ти стигна. Па ќе треба, не?